Отворен ден на сите пет средни училишта од Штип денеска се одржа во Дом на млади, каде идните средношколци имаа можност одблиску да се запознаат со образовните профили, условите и програмите што ги нудат училиштата. Преку штандови, презентации и практична опрема, училиштата ги претставија струките и можностите за образование. Учениците разговараа со професори и средношколци за насоките кои ги интересираат и за условите за упис. Градоначалникот Иван Јорданов од лице место на настанот порача дека Штип е расадник на кадри и образовен центар кој создава идни доктори, инженери и правници. Штип е расадник на кадри, затоа што е центар на образованието, а благодарение на средните училишта, благодарение на кадрите во рамки на средните училишта, успеваме да трасираме пат на идни студенти, на идни доктори, идни инженери, економисти, правници, кои треба да додадат вредност во нашето општество, во нашиот град и во нашата држава. Така да оваа прилика ја користам, еве, да апелирам до идните средношколци да искористат можноста да одлучат во кое училиште, на која наставна програма, насока ќе се запишат. Средните училишта од Штип годинава нудат повеќе образовни профили и нови можности за идните средношколци. Дел од училиштата воведуваат современи концепти на настава и поголем избор на предмети според интересите на учениците, додека стручните училишта остануваат фокусирани на практичната обука и кадри барани на пазарот на трудот. Гимназијата од оваа година, значи, стартува со нова концепција, гимназиско образование, со тоа што се нуди исклучителна можност на учениците да изберат предмети кои што сакаат да ги изучуваат или кои што се во нивни интерес. Со тоа, веќе во трета и четврта година учениците избираат свои, по сопствена желба пакети. Како и секоја година, ние сме како училиште спремни да ја примиме новата генерација ученици во рамките на трите наши струки: машинство, електротехника и угостителство и туризам. Нудиме 11 профили кои што на учениците им овозможуваат да се стекнат со квалитетна настава. Дуалното образование веќе е спроведено во целост во нашето училиште. Теоретската настава се изведува во современи опремени кабинети, а практичната во компаниите. Имаме склучено голем број на меморандуми. И оваа година запишуваме од профилот медицинска сестра, забен техничар, физиотерапевтски техничар, фармацевтски техничар и како и лани, кога за прв пат го воведовме секторот лични услуги, и оваа година заради големиот интерес запишуваме техничар за козметичка нега и убавина. Во образовните профили техничар за дизајн на облека и техничар за изработка на облека по концептот на дуално образование, каде што самото училиште има склучено меморандум за соработка со повеќе компании. Би сакала да го поздравам овој настан и да ги повикам сите идни средношколци да го посетат нашиот штанд, со себе да ја понесат модата, креативноста и дизајнот. Средношколците од настанот останаа со пораки основците да се запишуваат во сите средни училишта. Деветоодделенците со веќе јасни цели што сакаат да учат. Па сметам дека мојот смер и моето училиште пружа можности и основа за понатамошно надградување во врска со компјутерските науки, компјутерско инженерство и сличните смерови. Медицина, бидејќи има повише избор на, да, можности. Инаку настанот се одржа во Дом на млади, а присуство имаше од сите основни училишта од градот.